Pa mislim дека водик, тоа е државна комисија, нели? У полиција. Се казнува, веќе нема простување кон никого. Граѓаните кои што престојуваат во болници, кои што се во болници, да кажеме, за време на гласањето, тие немаме регулација за нив како ќе гласат. Во предизборниот период очекуваме да се зголеми таа динамика на ширење на штетни наративи. Брзото јавно реагирање, да не речам жигосување, меѓутоа со посочување на прст на прекршителите, ќе можеме колку толку да ги заштитиме сите учесници во изборниот процес. На неколку дена до официјалниот почеток на изборната кампања. Веќе е јасно дека Македонија одамна е во кампања, иако неформална. Партиите ја засилуваат риториката, јавноста е наелектризирана, па и поларизирана. Ова, помалку или повеќе, е нормално за една демократија, во која што се гласа на председателски и на парламентарни избори. Се до моментот, кога ќе почне да се прекршуваат правилата на игра. Без разлика, дали станува збор за злоупотреба на државни средства во партиски цели, неовозможување на избирачкото право или ширење штетни наративи. Во само праша и ве носиме до институциите што ќе имаат клучна улога да наблюдуваат дали изборниот процес се одвива во најдобар ред, но и навреме да реагираат ако нешто не штима. Но она што го забележуваме на терен е дека граѓаните не знаат каде да пријават ако забележат изборна нерегуларност. Ситно се број до двојните председателски и парламентарни избори. Но, иако желбите се кампањата да биде мирна, сепак, многу граѓани воопшто не знаат каде можат да се обратат и да побараат заштита на нивното избирачко право, каде да пријават нерегуларности или ширење дезинформации или говор на омраза. Дали знаете каде да пријавите неправилности во изборен процес, говор на омраза, дезинформации? Дали знаете каде се пријавува тоа? Не. Па мислам дека во ДИК, но тоа е државна комисија, нели, што ќе биде. Така да, мислам дека ќе биде регуларно. Дали знаете дека постои комисија за спречување и заштита од дискриминација или дека има комисија во обвинителството баш за вакви случаи? Не сум знаела. Не знам ништо тоа, не знам. Си чекам да си дојде времето за избори, да си појдам да си гласам како секој државјанин на оваа земја. Дали знаете само каде се пријават избори нерегуларности, кои тела се задолжени? Не знам тоа, не ме интересира. У полиција. Партиските машинерии се забрефтани, иако не е 4 април, кога и официјално почнува представувањето пред електоратот. Граѓаните се надеваат дека политичарите ќе понудат судир на концепти и идеи за подобар живот, а не напади кон политичкиот противник. Велат, земјава има проблеми и потребни се решенија, а не говор на омраза и оцрнување на опонентот. Па мислам дека ќе се нападјаат, како што гледам и сега. Секогаш било така, и е и ќе биде. Зашто таква е Македонија. Нема да се карат, ќе има фини решенија, сигурно, ќе се почитуваат едни со други. Мислам и тоа е нормално дека така треба да биде. Ја мислам да понудат решение и да заврши таа работа. Да ги решаваат проблемите на граѓаните. Напаѓањето не води на ништо. Ние сме сите тука, едно. И едни и други, нели? Ние сме тука да живееме нормален живот. Децата ни одат, за жал, и тоа е тоа. Не ги сакам. Со 12.000 пензија не сакам никого. Кај дел од политичките аналитичари и универзитетски професори кои ги следат состојбите во предизборието и случувањата на политичката сцена, нема оптимизам дека кампањата ќе биде фер и коректна, особено што станува збор за двојни избори. Гледаме дека веќе реториката се заострува, си имаат своја кампања и формална и неформална по националните телевизии, на социјалните мрежи секојдневно, па и средби со граѓани. И мислам дека влоговите се очекувани како што ќе доаѓа и почетокот на официјалната кампања на 4 април да се зголемуваат. Се надевам дека реториката ќе биде пристојна, бидејќи станува збор за избор на кандидат за претседател на државата, а тој треба да биде обединител на сите македонски граѓани. И мислам дека ќе се воздржат од оние, да речам, вулгарни и непримерни навреди. Јас не очекувам некоја високо обштествена одговорна кампања, која што на некој начин ќе ги смири страстите во општеството и каква што треба да биде, која што доликува на едно цивилизирано и демократско општество, очекувам една негативна кампања, која што ќе се служи со етикетирање на спротивната страна. Општеството чека нешто ново, односно
проблемите кои се ја тангира државата и народот во овие избори чека нови креативни идеи. Очекувањата на граѓаните се претендентите за функции да понудат планови, визија и конкретни решенија, а не празни зборови и напади кон противникот. Државата да не се меша со партијата. Ова е клучното предупредување до функционерите. И од Антикорупцијската комисија, и од вице-премиерката за добро владење Грковска. За потребите на изборната кампања, забрането е користење канцеларски простор, канцеларска опрема и службени возила на државните органи. Мора да се почитува кодексот за етичко однесување, зашто секое службено лице е должно да ги чува државните средства што му се доверени и со нив да располага на најекономичен начин и за однапред определените намени. Забрането е државни средства да се користат за приватни или партиски цели. Секое одговорно лице, изборно именувано лице, е одговорно, економично, ефикасно да се грижи за ресурсите кои се собственост на државата и да направи разграничување на партиските активности од државните активности за кое е избрано именувано лице. Согласно законот, имаме исто така можност, имаме обврска за електронски пристап до сметките на трансакцијските сметки на учесниците во изборната кампања, што подразбира дека ќе ни биде овозможено следење на финансирањето, односно дозволени извори на финансирање, приватни или јавни. Како предупредување и спративме пред извесно време отворено писмо до јавноста, до сите политички субјекти, без разлика на тоа на кој ниво на власта, дека треба да водат сметка за јасно разграничување на партиските и државните активности и да нема злоупотреба на државни ресурси и капацитети за време на политичка кампања. За најтешките дела против изборите е задолжено обвинителството. Како пред секое гласање, таму е веќе формирана комисијата за следење евентуални нерегуларности и извршување кривични дела против изборите и гласањето. На чело на оваа комисија повторно е обвинителот Джелал Байрами. Во неа членуваат обвинители од сите виши јавни обвинителства и еден од основното јавно обвинителство Скопје. Сите нерегуларности може да се пријават на избори @jorm.mk. Сите ќе може да пријавуваат евентуални изборни нерегуларности, меѓутоа освен сите граѓани кои што ќе може да пријавуваат, тоа може да го сторат и политичките партии, невладините организации, медиумите и така натака. Откако ќе добиваме пријава, било во електронската адреса, било во основните обвинителства, било каде да се пријавуваат евентуални изборни нерегуларности, ние даваме предност, прединство на постапување на по тие предмети. Што значи дека одма се процесуира предметот, се формира предмет и се проверуваат наводите кои што стојат во пријавата. За денот на изборите, како обвинителства, како и изминативе изборни циклуси, ние ќе бидеме дополнително ангажирани. Со тоа што која кажувам дополнително ангажирани, нели во секое обвинителство има дежурства, меѓутоа исклучиво за денот на изборите или поврзано со изборите, ден на одржување на изборите ќе има дополнителни дежурства во сите основни јавни обвинителства кои што ќе ги следат изборите и евентуално некоја пријава да стига до Кајнив, со тоа што, како што кажав, по сите тие предмети ќе постапуваат со предимство, значи ќе имаат предност тие предмети во однос на другите предмети кои што се работат во основните јавни обвинителства. Доколку имаме доволно аргументи, доколку има доволно докази и обвинителот успее во релативно брзо време да обезбеди доволен број докази за одредено кривично дело, тоа однос се процесуира и се изготвува обвинителен акт до надлежниот суд. Од подкуп, фотографирање гласачки ливчиња до полнење кутии. Низ годините сме се изнагледале се и се што. Но обвинителот Байрами вели дека се намалува бројот на сторители на вакви кривични дела, зашто веќе има примери на изречени ефективни казни затвор и над 3 години.
има изречени казни затвор и до 3 години, па и на 3 години. Вие знаете, веќе имаше и некои кои што беа атрактивни предмети за во јавноста, кај што, за жал, уште немаат, уште не се докрај завршени, меѓутоа, нашата работа како обвинителство во тој дел сме ја завршиле со тоа што сме подигале обвинителен акт, сме собрале доволен број докази пред да се одлучиме да изготвуваме обвинителен акт и првостепено имаше изрекување на ефективна казна затвор, па второстепениот суд одлучи да ги врати на повторно, меѓутоа истиот став е на обвинителството и очекуваме да бидат изречени ефективни казни затвор и за тие што беа интересни за јавност. Веќе и граѓаните сфатија дека се казнуваат сите тие сторители на кривични дела поврзани со изборите, се казнуваат, веќе нема простување кон никого и во изминатиот период веќе имавме и изречено и ефективни казни затвор за сите сторители, за оние кои што сторија кривични дела поврзани со изборите. Ја очекувам дека нема да имаме како комисија обемна работа, да кажеме, или како обвинителство обемна работа. Меѓутоа, за било што ние сме тука спремни, следиме се што ќе се случува незаконито, се ќе се процесира и ќе се формираат предмети. Обично пријавуваат подкуп при гласање, значи знаеме дека во текот на кампањата се нудат разни форми на подкуп, барем граѓаните тоа што го кажуваат и невладините и медиумите што информираат преку средствата за јавно информирање, дека се нудат разни подкупи до граѓаните. Доколку ние цениме дека има елементи за наше постапување, односно има елементи за кои што содржат испаѓаат во тоа кривично дело, секако дека ние ќе постапуваме. Исто така и за обично пријавуваат фотографирање на гласачките ливчиња, обично пријавуваат граѓаните дека се спречени во нивното избирачко право и така натака. Казни за прекршувања поврзани со избирачкиот процес се предвидени во кривичниот законник. Измените на изборниот законник, барем малку се бајпасираше проблемот со издавањето лични документи, па на изборите ќе може да гласаат и оние чија што лична карта или патна исправа истекла во период од 9 месеци до денот на гласањето. Исто така, во избирачкиот список треба да бидат впишани и сите полнолетни. Сепак, постои голем знак прашалник во колкава мера ова ќе се почитува и како овие луѓе кои имаат 18 години, а не можат да извадат личен документ, ќе бидат идентификувани за да го остварат гласачкото право. Од друга страна, има и други категории граѓани кои потенцијално можат да останат покуси за нивното право на глас. Во избирачкиот список се запишуваат сите лица кои што наполнили 18 години од денот на изборите, согласно актот на изборите, тоа е измената во законот. Подоле во материјалите на предлог законот, каде што има образложение и објаснување што всушност кажува тој член, се вика дека до денот на изборите се мисли на првиот и на вториот изборен круг. Сега прво номотехничката решение на оваа измена треба да ја мониторираме,
да видиме дали ќе биде толкувана како таква, затоа што членот, ви кажам, не е доволно можеби јасен дека се мисли на прв и на втор круг, тоа е долу во објаснувањето, тоа е прва работа. Втора работа, она што вие го спомнате, ние како комисија за спречување заштита од дискриминација не интересира материјална еднаквост, не интересира формална еднаквост. Тоа значи дека во овој контекст каде што гледаме по колку време се чека и за лична карта и за пасош и за било каков друг документ, ќе биде тешко да се верува дека некој што ќе наполни 18 години измеѓу двата круга ќе има било каков личен документ за да може да го докаже идентитетот и да може да докаже дека има престојувалиште во држава. Со тоа и фактички да му биде овозможено правото на глас, значи не интересира само дали законот формално ќе ви дозволи да гласате, туку вие да имате материјална еднаквост со другите и да можете непречено да излезете да гласате на избори. Граѓаните кои што престојуваат во болници, кои што се во болници, да кажеме, за време на гласањето, тие немаме регулација за нив како ќе гласат, или, например, имаме потешкоти кај пријавување на лица кои што се, да кажеме, стари изнемоштени, болни лица, се врзува со конкретна диагноза, што исто така е проблематично сега вие да ги извадите сите документи и да ги доставите таму. Може едноставно едно лице само да не може, доволно старо, да нема некоја конкретна диагноза и да не може да гласа. Тоа е проблем. И она каде што ние апелиравме, не знаеме дали ќе биде проблем, меѓуто апелираме како можна да кажеме поле на проблем, се лицата кои што согласно деинституционализација сега се сгрижени во нова форма на заштита, поддршка, живење со поддршка во стамбени единици, а тоа се лица кои што беа сместени во заводите за рехабилитација, како што се, не знам, Бања Банско, Скопје, Демир Капија. И тоа се лица кои што по своите лични документи се уште се водат на адресите на заводите во кои што се сгрижени. Значи, ние можеме да имаме некој што се води во Бања Банско, во Струмица, а де факто да живее со поддршка во Скопје, да кажеме. И многу е битно Државната изборна комисија да обезбеди алтернативни начини на гласање за овие лица по принципот на гласањето на болните и немоќните лица, односно да може тие да гласат во местото каде што престојуваат во моментов. Во Комисијата за спречување и заштита од дискриминација може да се реагира и за недоволната пристапност на гласачките места. Ако ги гледате снимките од онаа канцеларија на ДИК во Карпош, каде што се собираа подписи за председателски кандидатури, ќе ви стане јасно зошто имаме уште многу работа. Токму за таа местна заедница или подрачна единица на ДИК, која што се наоѓа на улица Стрезово се чином, имаме утврдена дискриминација, затоа што не се работи тука само за луѓе кои што имаат некако видна попреченост, тука и стари изнемоштени луѓе кои што не се наоѓаат во добра физичка кондиција, тешко може да пристапат до тоа место. Проблемот не е само во ДИК, морам тоа да го кажам веднаш, затоа што објектите кои што ДИК ги користи не само негова собственост, и тука имаме сега многу интерсекцијска берекол одговорност, каде што и локалната самоуправа, и владата, и ДИК треба да соработуваат за да имаме одредени пристапни места. Секако дека делот одговорноста, најголемиот дел одговорноста лежи кај ДИК, затоа што ДИК е орган кој што ги спроведува изборите. Дали имаме чувство дека не слушаат или не, законот за спречување заштита дискриминација дава обврска кога ќе утврди комисијата дискриминација, кога ќе даде препорака до утврдениот дискриминатор. Дава насоки како дискриминаторот да ја отстрани дискриминацијата, препорачуваме значи како да се отстрани, и законот дава врска тој да не извести дека ја отстрани дискриминацијата. Ние немаме таков повратен одговор од ДИК, значи еве ќе ви кажам типичен пример со изборниот закон кој што сега се менуваше. Ние имавме мислење дека има индиректна дискриминација во изборниот законник за лицата кои што полнат 18 години помеѓу двата изборни круга не можеа да гласаат на претходните избори. Дадовме препорака да се смени тоа. Имаше некакви интервенции во изборниот законник во ИДЛ, меѓутоа ние не бевме известени. И освен ако него погледнеме изборниот законник сами и не видиме дали има таква интервенција, не можеме да знаеме дали дискриминаторот кој што сме го утврдиле постапил по препораката или не. Да скратам, немаме комуникација со ДИК, значи немаат известно дека одредени наши препораки ги имаат инкорпорирано во измените, иако, еве, да кажеме, во овој дел има некаква интервенција. Нерегуларности во изборната кампања може да има и во медиумите, и на социјалните мрежи, кои граѓаните и организациите, исто така, може да ги пријавуваат. Пред почетокот на кампањата, Институтот за комуникацијски студии почна да ги следи јавните настапи на политичките партии и на претендентите за функции. Забележано е ширење штетни наративи.
Клучните наводи од Штетна до сега се тоа дека неголемите политички партии, односно ВМРО ДПМН, СДСМ, ДУИ и Левица, се тие партии кои што најчесто шират штетни наративи. Особено предничат неголемите партии ВМРО ДПМН и СДСМ, кои што во политичката комуникација шират штетни наративи како подкопување на довербата во институциите, шират непроверени наоди, ги напаѓаат своите политички противници без да понудат докази за тие обвинувања, а се наоѓаат и случаи каде што се шири и говор на омраза и напади кон личност, наместо аргументирана критика на политичките противници. И сега во предизборниот период очекуваме да се зголеми таа динамика на ширење на штетни наративи. И за жало, до сега во последните 6 месеци, колку што ја следиме политичката комуникација, не приметуваме назадување, односно не приметување намалување на штетни наративи, туку напротив, гледаме и благо зголемување, кое што очекуваме да продолжи во наредните неколку месеци. Црната кампања веќе ја забележа координативното тело кое следи колку се почитува кодексот на однесување во онлайн просторот за време на изборниот процес. Иако тоа не може да изрекува санкции кон оние кои ги прекршуваат правилата, сепак ги става на ѕидот на срамот, без разлика дали станува збор за политичари, партии, медиуми или луѓе кои се влијателни на социјалните мрежи. Гледам дека почна кампања прво врз жените. Независно кои се кандидати потенцијални и додека се собираа подписите, голем дел од, да кажеме, се надзираше на родово базирано насилство на Facebook и на останатите социјални мрежи. Од типот време им е да седат дома, да бидат во кујна, да чистат и така натаму. Нешто што е недозволиво во една демократија. Секој има право да биде избран, да бира и така натаму. И секој исмејување, подсмејување, правење карикатури во оваа смисла. Имавме текстови од типот на наводни афери за кои само има потреба да се крене еден телефон и да се провери информацијата. Нема потреба со прашалници да се прашува дали некој се родил на тој, тој или тој датум. Значи тоа беа класично нарачани текстови кои не водат нигде. Професионалното новинарство значи дури да има проблем во одредени датуми, бројки, букви кај кандидатот, доволно е само да се провери информацијата. Значи, очекувам многу дезинформации, многу напади на верска и на етничка, па и полова еднаквост во конкретниот случај, бидејќи имаме жени кандидати, тоа го споменав, и многу нарачани текстови кои апсолутно немаат потреба да ги се проверуваат, иако тоа може да го направат за една минута, се пласираат тези со одредени прашалници во насловите, со разни напади, веќе одлучувавме една представка каде што колешка пријави еден влијателен кој има зад себе илјадници следбеници на Facebook и кој ја напаѓа дека до вчера била од едната партија, сега навива за другата партија, што значи и новинарите влегуваат како мета на одредени политички центри, претежно и лажни профили. Имавме ситуација каде што под наводно партиски профили се објавуваат информации дека новинари биле на платен список на одредени политички партии и очекувам тоа да се засили во овој период. Меѓутоа, велам, ќе гледаме и ќе работиме колку што можеме да ги извадиме на виделина сите прекршувања, а тоа ако понатаму не им е доволен укор и ако не им служи на чест да се да влезат во професионализмот, ние навистина со сила не можеме да им земеме ништо, бидејќи ова тело сепак не е тело кое може да израче санкции, јавната опомена и ѕидот на срамот ни се механизмите за корекција. Телото, чиј што координатор е Димовски, е составено од представници на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и на професионалните новинарски и медиумски организации. Граѓани или правни лица можат електронски да поднесуваат представки до ова тело, да пријавуваат злонамерни информации, говор на омраза, дискриминација или други форми на неетичко однесување на политичките кандидати, партиите, медиумите или инфлуенсерите. Главна идеја е да се реагира брзо, бидејќи нема ефекти ако се донесе било каква одлука, а за тоа да се зборува после избори или по одреден период. Роковите кои се ставени се на вистина кратки, секој може да поднесе представка до ова тело за нарушување на правилата и етичкиот кодекс кои важат за изборите и голем дел од медиумите ги подпиша и одредени политички партии. И во рамки на тоа, ние мора да постапиме во рок од 24 часа да се препрати представката таму до каде што е упатена.
Доколку се прекршени санкции, тоа го гледа Агенцијата за медиуми, доколку е прекршен кодексот, го гледа Советот на честа, доколку се етичките правила во рамки на медиумите, го гледа Советот за етика, а ако има проверка на факти, тоа ќе го работи Метаморфозис, но сето тоа мора да се заврши во рок од 3 дена. Во тој рок одлуката се објавува јавно на веб страницата, постои посебна страница која чиј банер се наоѓа и на Агенцијата за медиуми и на сите партнерски организации, и таму ќе ги објавуваме сите одлуки, и на тој начин верувам дека со брзото јавно реагирање, да не речам жигосување, меѓутоа со посочување на прст на прекршителите, ќе можеме колку толку да ги заштитиме сите учесници во изборниот процес. Пред ова тело може да поднесе представка секој учесник во изборите, што значи политички партии, учесници, независни кандидати, бидејќи имаме сега двојни избори. Една е кампањата која се тира за председател на државата, другата е за парламентарните. Значи, сите учесници можат да поднесат, сите граѓани можат да поднесат, независно кое кој ние го цениме јавното влијание во мрежите, без оглед дали е тоа Инстаграм, дали ќе биде Фейсбук, дали ќе биде било која друга објава која достигнува до поголем број на граѓани и може да изврши нивно влијание. Значи, во овој простор ние го гледаме однесувањето и ќе ги констатираме сите повреди, без оглед дали некој медиум, некоја политичка партија или некој инфлуенсер се приклучил кон кодексот или не. Ова е една платформа на јавна критика и верувам дека ако на овие избори покажеме резултати да бидеме брзи и ефикасни, а со тоа да ги посочиме оние кои навистина работат непрофесионално, понатаму сериозно треба да се размисли дали истите, ако се медиуми, треба да останат во регистерот на професионални медиуми кои го води СЕМ, кој е дел од ова тело, или да размислиме за членството во ЗНМА доколку станува збор за поединечни новинари, бидејќи ова ќе биде тест, многу од медиумите без било каков притисок, нели, доброволно го потпишаа кодексот. Сега ќе видиме колку тие навистина се професионални, етички, бидејќи оваа ситуација со изборите покажува дека ако сега кикснеме на вакви работи, тестот за демократија веројатно натаму тешко ќе го полагаме. Како комисија сме формирани 3 години и сме имале можност само еден изборен циклус да мониторираме, тоа се локалните 2021 година, можеме да кажеме дека забележавме тогаш доста вознемирувачки говор врз основа на род, значи родообазиран вознемирувачки говор и врз основа на етничка и национална припадност. Очекуваме да го имаме истиот таков говор и за овие избори. Изборите се еден од обществените, да кажам, настани кои што доведуваат до поларизација, па токму затоа основано очекуваме дека ќе има зголемување на вознемирувачкиот говор и токму затоа најавивме засилен мониторинг. Во предизборието ќе се изнагледаме се и се што, но многу е важно да ги препознаваме штетните наративи и да се пријави доколку се забележат изборни неправилности. До следното издание на Само прашај, останете во добро здравје.